точно 22 часот, а ние се наоѓаме во уште една емисија на Urban Life. Се надевам дека и оваа вечер ќе задржиме дел од вашето внимание. Комедијата која што се одржа во петокот, го значи официјалното затворање на уште еден театарски фестивал. Да го погледнеме прилогот кој што следува. Наоѓаме пред Домот на културата Марко Зепенков, каде што за неколку минути ќе ја проследиме последната представа. Тоа ќе биде Ах, љубов моја во режија на Коле Ангеловски. За оние што немавте можност да ги проследите претходните неколку дена, ќе можете да видите во следниот прилог. А сега се селиме кај најмладите и најталентираните. Уште еден голем концерт на градскиот хор Мали Ангели. Да го проследиме и да уживаме во нивните убави гласови.
Еве, не овдека после концертот да поразговараме малку со ментерот и диригентот на овој концерт. Добро вечер. Добро вечер. Пред се морам да ви честитам за овој прекрасен концерт, беше многу успешен. Хвала многу, навистина ви благодарам. Кажете ми нешто повеќе за концертот, колку долго се спремавте? Ние имавме еден концерт новогодишен, значи од нова година до сега. Имавме еден мал, да речам, не прекин, меѓутоа се работеше на по-популярните песни. Дуле работеше, а јас малку имав едно отсутство, меѓутоа, значи, овие 3-4 месеци, ама морам да кажам, тоа е само еднаш неделно. Е, сега по-интензивни беа пробите, при крајот на моментот кога требаше да даде концертот, значи, овие две недели беше по-интензивно. Листите кои добро ја познаваме. Кике, здраво Кике. Здраво. Покрај тоа што беше победник на Малите таленти за 2013 година, Кике овдека се представи како солист со италијанска песна. Кике, кажи ми колку ти требаше да се подготвиш за овие песни и дали се тешки за пеење? Па ми требаше околу еден ден да го научам текстот, иначе брзо се учи. Кога се сака. Така, точно. Ти исто така ни се представи со италијанска песна? Да. Како се викаш? Вероника Величевска. Вероника, кажи ми како ти го совлада овој италијански јазик, да кажам? Епа, прекрасно беше и благодарам многу на наставничката што не научи вако бобо да пееме. Така, тоа беше се за вечерва, а ние се гледаме во некоја друга емисија. Чао! Во нашата емисија Urban Life гостуваше фотографот Мики Николовски. Здраво на сите! Денес се наоѓаме во уште една емисија на Urban Life, а наш денешен гостин е Мики Николовски, кој што го знаеме сите добро. Здраво Мики, добре дојде во нашата емисија. Здраво и на тебе Ивана, пред се да ти се заблагодарам на поканата за гостување на оваа емисија. Мики, кажи ми како започнува твојата љубов спрема фотографирањето? Мојата љубов спрема фотографирањето започнува од моето младо детство, кое се занимавав со обичен апарат на филм сликав. Ме фасцинираше природата, например да фотографирам цвејки на небо. Кажи ми, значи, од кога започна официјално да се занимаваш со оваа професија? Па, пред да започнам официјално со оваа професија, почнав да фотографирам со дигитален апарат. По некое време купив професионален апарат и почнав да се уклопувам во работата, да фотографирам модели, исто така природа и абстрактни фотографи. Сите знаеме добро дека почетоците се навистина тешки. Дали ти беше еден од оние кои што на почетокот има проблем со финансите? Фотографијата е луксус поради што опремата е многу скапа, а во нашите определи е стандардот низок, затоа што не можеме да набавиме целосна опрема. Тоа се иди се поред. Така, кажи ми дали може би планираш понатаму да направиш една своја изложба од своите собствени фотографии? Па, имам план, али не ми уште стрикно оформира. Така, дали може да ни кажеш кои се твоите идни планови, дали продолжуваш да се бавиш со оваа професија? Па, моите идни планови се да продолжам да се бавам со оваа професија, да отворам, например, како фотостудио за фотосесии, свадби и ред други работи. Така, тоа беше се за денес со нашиот гостин, а ние се гледаме наредниот пат. Се што е убаво, трае кратко, па така и нашата емисија. Се гледаме наредната среда, во исто време и на исто место. Чао!